Регионален квиз надпревар во противпожарна заштита се одржа во Тетово. На него учествуваа основци и средношколци од повеќе градови од Западна Македонија. Се присатни 6 града: Тетово, Гостивар, Дебар, Струга, Кичево и Ресен. Која е целта на овие надпревари? Што треба се постигне? Целта на овие противпожарни квиз надпревари е што помасовно младинците и кадетите да се вклучат во противпожарната заштита, значи што помасовно од млади години, од да не предизвикуваат, да знаат што се пожарите, како настануваат, и со таа цел е што помасовно, значи и од самиот почеток во влегување во школските денови, значи да почнат да се запознаваат со опасностите кои се сврзани со пожарите и нивна заштита и превентивно делување. Се одржуваат ли вакви надпревари во други градови? Надпреварите почнуваат во текот на септември месец секоја година. Прво се изведуваат по училиштата за да се исфрли една екипа, потоа се изведува на градот, значи сите учесници учествуваат од сите училишта, учествуваат во општински надпревари, а потоа се одржува регионално такмичење, како што е денеска. Ова е 28-мо регионално такмичење на регион, а после од овој регион и другите 5 региони во републиката ќе се изведе републичко такмичење, каде што една екипа од кадети и од јуниори ќе бидат како прваци во Република Македонија. А понатаму, доколку има негде меѓународно такмичење, тие екипи ќе се учествуваат на тие противпожарни квиз надпревари. Сега овој дел е претежно такмичење на теоретски дел, а за јуниорите има и практичен дел. Во поранешните години сме имали, али тоа е на републичко ниво. На надпреварите присуствуваа представници на Тетовската противпожарна единица, делегати од Републичкиот противпожарен сојуз, како и инспектори од Дирекцијата за заштита и спасување.